Обштините ќе бидат потранспарентни кон граѓаните, локалните власти, граѓански организации и државни институции ќе создадат мрежа на отворено локално владино партнерство за создавање на насоки за отворени податоци, и тоа за оние кои граѓаните најмногу ги интересира. Тие податоци имаат своја употреба не само за да се види колку една локална самоуправа во конкретниот случај е транспарентна или отворена за јавноста, туку истите може да бидат искористени од страна на приватни фирми за ширење на бизниси, не само во Македонија, туку и пошироко. Значи, ако имаме информација, да речеме, за транспортот во општина Штип, значи дали постои градски транспорт, колку автобуси се на располагање, на кои релации се одвиваат, која е сумата која што се одвојува за таа намена, врз основа на овие податоци, доколку постојат вакви податоци во другите општини, значи може да се изработи апликација и со таа апликација секој кој што е заинтересиран за оваа структура и истите да може да ги симне. Спроведено е истражување кога е во прашање транспарентноста. Ова истражување идентификувало неколку приоритети во 11 области. Например, во делот на финансиите, граѓаните сакаат да знаат за завршната сметка и за буџетот. Во сегментот на урбанизмот, потребни им се информации за урбанистички планови и за текот на легализацијата на дивоградбите. Транспарентноста и отчетноста, таа е различна во зависност од општината. Голем број општини напредувале во ова, но има и такви кои се од помал тип, кои воопшто не напреднале во овој дел. Штип е во самиот врв, меѓу петте водички општини, и настојува да воведува нови принципи и да ги користи новите технологии за зголемување на транспарентноста и отчетноста.